Министре, добар ден. По неформалниот самит ЕУ Западен Балкан во Белин, барем во земјава, се има едно шаренило од информации за тоа што точно било разговарано таму и што каква порака била пренесена на Македонија. Може ли прво да ни кажете какви се вашите очекувања по овој неформален самит, дали годинава Македонија ќе почне со разговори за членство во Европската унија? Точно е и баш би сакал да се обидеме да расчистиме дел од овие експлозии на полувести, на реални вести. Значи, Берлин не беше состанок на Европскиот Совет. Тоа ќе се случи по објавувањето на извештаите на Европската комисија во формален формат. Не беше ни берлински процес. Тоа беше една манифестација на грижа на двете локомотиви на ЕУ, Германија и канцеларката Меркел, Франција и председателот Макрон, во однос на застојот во диалогот меѓу Приштина и Белград и тензичните односи, барем во однос на јавните изјави меѓу Србија и Косово. Ние бевме таму во двојна улога. И на нас беше посочено како на светла точка, како на успешна приказна во смисла на преспанскиот договор и надминување на проблемот што толку години го имавме со соседна Грција. Тоа што некои наслови, например, имаше во Financial Times наслов или поднаслов, што беше Франција и Германија велат нема брза перспектива за членство или за зачленување, не знам дали беше membership, дали беше joining, не значи дека нема перспектива за почеток на пристапни преговори. Бидејќи во програмата на CDU-CSU за европските избори, актуелната во Германија, се споменува дека во следните 5 години најверојатно нема да има нови зачленувања. Меѓутоа, зачленувањето е последниот чекор. А ние сакаме да го почнеме патувањето со почеток на пристапните преговори оваа година. Кај нас воопшто не е прашањето дали имаме доволно реформски резултати. Многу е тешко да се игнорира успехот од преспанскиот договор, бидејќи токму заради тој договор бевме заклучени во чекалната толку многу години, од 2005 како земја кандидат, од 2009 првиот позитивен извештај. Туку повеќе се зборува за регионален контекст, за европските избори, годинава малку се доцни со објавувањето на извештаите, што тоа значи ние сакаме и нема човек што негира од било кој странски соговорник, да укажеме дека имаме заеднички влог оваа година. Нашиот успех ќе значи Европската Унија е сериозна и кредибилна со тоа што го зборува и обратно. Бидејќи ќе покаже дека кога има резултати, има резултати и во смисла на позитивна политичка одлука од нивна страна. И целта ни е да влеземе во следната фаза од земја кандидат, да станеме земја која што ќе се надпреварува во реформите со оние што веќе преговараат Србија и Црна Гора. Дали сте оптимист дека ќе влеземе во така како што не рекувате следна фаза меѓународот позната како датум за преговори? Мислите дека Македонија ќе влезе во следното ниво во процесот на ЕУ интеграција оваа година? Оптимист сум. Како што реков, нема едно прашање кое што некој би не го истакнувал, ама или некаква резерва. Има земји што тоа го прават без голема радост, бидејќи процесот не е популарен и носи политичка цена кај нив дома. Има земји тоа што го прават со голема радост. Меѓутоа, секаде каде што одам, сигналите се добри. Е сега, за да знае јавноста и да знаат граѓаните, дециден јавен став било која од земјите членки не може да има додека не го види извештајот. Извештајот на комисијата за тоа колку сме направиле и што сме сработиле и што не сме сработиле, ќе се објави на крајот на мај. После тоа, врз основа на тој извештај и други извештаи од нивните амбасади тука, од други реномирани институции, владени и невладени, извештајот на State Department, на пример Freedom House, Economist со Democracy Index, ќе донесат одлука. Значи, ние сме уште во фаза на објаснување, информирање и така натаму
засилување на нашиот случај за да знаат каков е влогот оваа година. Меѓутоа тие ставови ќе донесат штом ќе се објави извештајот за кој што Хан најавува дека ќе биде одличен. Јас сум убеден дека ќе имаме уште подобар извештај од минатата година, кога споредено со оценките на самата комисија, практично бевме најдобрата земја во реформска смисла во 2018 година во целиот Западен Балкан. И она што ме боли, ова повеќе како граѓанин, помалку како министар, но меѓутоа еве и како министар, кај дел од опозицијските изјави просто како да има притаено посакување да не успее земјава да го фати европскиот воз, за кој што не знаеме кога, па дури не знаеме и дали пак ќе помине преку, ќе застане на нашата станица. И тоа доаѓа од луѓе, пазете, во чие што владење во 2016 година истата Европска комисија нашата земја ја нарече заробена држава. И сега тие луѓе, уште не реформирани, со две години како главен компас агенда на неказнивост, да не се одговара за индициите за криминал, што ги чувме од прислушкуваните разговори, и затоа не се даде мандат, и затоа се нападна собранието на 27 април, затоа се бойкотираше референдумот. Значи, ти интеграциите ги држиш во заложништво, државните стратешки интереси на земјата, нема друг правец како да не биде, за да не одговараш, за да нема одговорност. И сега од таму доаѓа, нема да добиеме затоа што немаме доволно реформи. Тоа е, јас би сакал и би било исклучително корисно и за владата, и за народот, и за целата држава, да имаме опозиција што ќе турка во ист правец и ќе вели ние можеме подобро во таа смисла. Ама не може едниве влечат назад, ние туркаме напред. И мислам дека оваа година може би е тоа влијание на председателските избори, па влогот политички е, политичко-партиски е преголем. Штом завршат, мораме да најдеме сили да го препознаеме историскиот момент на 2019 година. Бидејќи возот, како што спомнав, порано застануваше многу често, 2004, 2007, 2013, последната наша шанса, полушанса беше 2012, 7 години поминаа. Ние немаме луксус да не бидеме заедно, бидејќи ова не е за СДСМ, не е за сегашнава владина коалиција СДСМ, ДУИ и така натаму, не е за ДПМН, ова е за сите нас, за целата нација, за да не биде подобро. И за да обезбедиме елементарни услови следната генерација, Европа да си ја има дома, а да не ја бара надвор. Се надевам дека после недела реториката ќе биде многу пореална. State Department вели, има поголема независност на судството и поголеми медиумски слободи. Најголемата критика, пак е неверојатно за верување, за состојбата во медиумите, вели владата дозволила јавниот сервис уште да ислужи на интересите на поранешната владеачка партија, што сега е во опозиција, ВМРО-ДПМН. Тоа е најкрупната критика од извештајот на репортери без граници пред неколку дена што излезе. И сега од таму ќе стига посакување да не се успе, едно самоубиствено посакување да не се... Јас се извинувам, немав баш намера, ама така се чувствувам. Благодарам за одговорот. Благодарам.